58-годишниот Добре со семејството живеат во бедни услови и со едвај еден оброк во денот. Кој родител неќе да му даде на свое дете? Али кад имам, давам, кад немам, што да ѝ дам? Билјана од Берово пак на малку посуров начин го искусила животот. Од девојчето имам нејзино дете. Оде у Скопје, кришум да ја видам, да ѝ го чујам гласот. На овие добри луѓе навистина им е потребна нашата подадена рака. Ајде да помогнеме, да бидеме хумани и да им ги стоплиме срцата. Некад навечер те лепи вода и шеќер како попар. Некој ќе јаде, некој неќе јаде. Срце на дланка, во недела, во 15:45 на Алфа.